Со оваа песна секретарот на Алтернатива Зекирија Ибрахими го почна денот. Оваа порака за тежината на кажаното, како што се чини, е упатена кон партнерите од владината коалиција кои сакаат да го нарушат договорот со Алтернатива, односно да ја одземат на партијата едно министерство за да ја го доверат на Алијанса за албанците. Ова може да се заклучи и од изјавата на Ибрахими за ТВ-21, кој рече дека мнозинството се проширува за да се спаси кариерата на Артан Груби. Суја вет мош се и мунгојн депутет БДИС. Дhe кјој бија ќе пар та шпетувар кариерам политике та Артан Грубит поритет шумица. Окей, е чарта че едhe кјо. Пор псе дуат ќе të мерет нга пјеса e Alternativës ќе të пагуат шмими и шпетими карьерës Artan Grupi. Të shqetësuar jemi vetëm për çështjen pse thehet ose pse mund thehet, jemi më të saktë në terma, një marrëveshje që e kemi pasur. I në ku vikendov Ibrahimi se sretna së izjet me Gjiti o taka narečenat ognjena grupa. Sretbata se održa po inicijativa na Ibrahimi, a kako što reče toj, so me Gjiti razgovarale okolo toa do kada se so nivnite pozici. Dhe për shak se u kemi presuar në miqve tanë të Shqipëris që kanë thënë që futoni në këtë qeveri se Ali Ahmeti është burri cili e mban fjalën dhe nuk të ju shkel mbes që të funksionoj kjo qeveri. Kështu ka qenë shpjegimi im edhe tek zoti Izet me Gjiti se a kemi akoma burra që e mbajnë fjalën dhe i rrinë në bes në nënshkrimit që e kanë bërë. Но дали средбата меѓу Меджити и Ибрахими навестува можна соработка помеѓу две партии? Ибрахими вели дека за тоа не одлучува тој, туку партиските тела. Според него, првин треба да се констатира дека не е одржан зборот за постигнатиот договор. Став во однос на средбата побаравме од подпредседателот на Дуи Изет Меджити, но не добивме одговор.